Утрински стихови од Библијата. 18 ноември. Тој ќе ја претвори темнината во светлина. Ќе ги водам слепите по патиштата. Ќе ги упатам по патеките. Пред нив ќе ја обрнам темнината во светлина, а нерамната почва во рамна. Тоа ќе го направам и нема да ги оставам. Исаија 42:16. Испитите на кои христијаните се подложени, преку тага, неволји и укор, се средства определени од Бога, за да се оддели плевелот од житото. Нашата гордост, себичност, зли страсти и љубовта кон световни задоволства, сите тие мора да бидат победени. Поради тоа, Бог ни испраќа неволји, за да не испита и докаже, и да ни покаже дека овие зла постојат во нашиот карактер. Мораме да победиме преку неговата сила и благодат, за да можеме да бидеме учесници во божествената природа, откако сме избегале од расипаноста што е во светот преку похотта. Страдањата, крстовите, искушенијата, неволјите и нашите разновидни проби се Божји работници што имаат за цел да не пречистат, осветат и уподобат за небесниот амбар. О, зошто сме толку осетливи на неволја и укор, на срам и страдање, кога нашиот Господ ни дал таков пример? Кој би посакал да влезе во радоста на својот Господ, ако не е спремен да има удел во неговите страдања? Што, слугата да не сака да ги понесе понижувањето и срамот и укорот, што учителот несебично ги понесе за него? Слугата да се повлекува од живот на понизност и жртва, кој е за негова вечна среќа, преку кој тој конечно може да добие неизмерно голема, вечна награда. Говорот на моето срце е: Дозволи ми да бидам соучесник со Христос во неговите страдања, за да можам на крајот со него да ја делам славата. Не дозволи да бидеш помрднат од твојата непоколебливост, поради подбивањата и исмевањата на оние чии што умови се предадени на суета. Следи го својот Спасител, и кога ќе има лошо, и кога ќе има добро сведоштво.